Единствениот македонец осуден за воен злосторство Јохан Трчуловски се врати во својата татковина. По одлежување на 8 од 12 години затворска казна, македонците го пречекаа како национален херој. Семејството, владини представници како и родителите на загинатите македонски бранители му посакаа добро дојде на Јохан во центарот на Скопје. Таму од рано изутринава пристигнуваат негови поддржувачи од цела Македонија. Здружението за поддршка на Јохан организираше масовен пречек, а прославата е збогатија голем број на естрадни уметници од државата. Јохан Трчуловски беше обвинет за поттикнување и помагање на убиства за време на конфликтот во 2001 година. Секој од нас да прави се што може, да работи, да дава труд, да твори, да се бори, да вложува за Македонија, да оди напред, да јакне како држава, да има среќни и задоволни граѓани, да се модернизира, да се образуваат младите, да прави се што ќе помогне на Македонија.